колегата, затоа што ги има, внимателно ме слушал и ги има разбрано поентите, само да се надоврзам на она вие што го кажавте. Уште еднаш ќе се заблагодарам за апелот, ќе биде важно да го продолжиме рокот за откуп барем до 30 мај. И кога го споменавте во сопствениот преработувачки капацитет дека е важно да се тргне зборот сопствено, ако државата или ако министерството е загрижено на кој начин државниот инспекторат ќе има увид, сакам да знаете дека секоја количина која што е преработена, за неа постои уредна фактура затоа што е преработена, иако не е во сопствено, иако не е во сопствен погон, тие кога го носат овата арпа да биде преработена, за тоа добиваат уредна фактура, така да државата сепак има контрола и на количините кои што се преработени без да има потреба од префиксот сопствени преработувачки капацитети. Да не се создаде една ситуација да има мислење дека ако се тргне зборот сопствен, дека ќе немаме контрола за колкаво количество на преработка станува збор, сите тие се поврзани со фактури кои што ги издаваат преработувачите за услугата која што е направена за преработка на оризовата арпа. Уште еднашка благодарам и се надевам дека владата ќе има слух за овие дополнителни законски решенија. Ви благодарам.